Срекина вест. После црниот понеделник Македонија доби и црн четврток, но упатуваме апел граѓаните да не се грижат за тоа што има уште 5 дена во неделата кои може да бидат во други нијанси. Отворен ден во собранието. Традиционално собранието ги отвори своите врати за граѓаните кои сакаат да останат анонимни. Прекрасното и топло априлско попладне во организацијата на туроператорот Четврти Илинден група граѓани го искористија за прошетка низ собранието. Тие има убава можност да се запознаат со пратениците и низ директен контакт со нив да ги споделат своите знаења за демократијата. Свој несебичен придонес за успешната прошетка дадоа и припадниците на полицијата кои со сесрдна поддршка од нивниот началник им дозволија тие за момент да ја земат правдата во своји раце.